Налик е на штурец, значи повеќе личи на штурец, неговата големина обично се движи околу 10 сантиметри, тоа големина се зема само големината на телото. Значи, тука се главата, градите и стомакот. Значи, околу 10, просечно околу 10 сантиметри. За луѓето не е опасен, да се разберам, значи, се храни со растителен материјал, значи, се храни со растенија. Вака налик кога ќе го видите, тој изгледа страшно, но не е опасен, значи не е некој инсект да нападне на луѓе или да има некои отровни материи кои биле штетни за луѓето, значи не се работи за таков вид на инсект. Инаку инсектот најмногу го има, според литературните податоци, во Нов Зеланд, и тоа на островите околу Нов Зеланд, и таму се смета како ендемски вид. Се сметало дека порано овој инсект бројно бил многу застапен на тие острови околу Нов Зеланд, но исто така има некои научни тврдења дека со интродукцијата на некои стаорци од Европа во Нов Зеланд се намалила популацијата, односно бројноста на тој инсект и во Нов Зеланд, и затоа е таму исто така редок вид, значи ретко се среќава и тоа е ендемски вид.